Во 54-та епизода на Shortcut ќе гледате. Полошкиот регион е единствениот од 8-те плански региони кој нема засолниште за лица жртви на насилство. Радика ќе биде првата река во земјава за која ќе биде побарана правна заштита. Младите мора да бидат креатори на изборните политики. Здраво на сите, јас сум Гоше, а ова е Shortcut, нашите вести за млади за оваа недела. Останете со нас, почнуваме веднаш. Емисијата ја почнуваме со веста за нова еколошка иницијатива. Радика ќе биде првата река во земјава за која ќе биде побарана правна заштита. Организацијата Екосвест поведува иницијатива за почнување постапки за формално правна заштита со закон на реките кои се особено значајни за биодиверзитетот и околината. Ова веќе е практика во многу земји во светот, но и во регионот. Заштитени реки има и во Хрватска и во Србија, а познат е и примерот на Неретва во Босна и Херцеговина. За жал во земјава, иако многу водотеци течат низ национални паркови или заштитени подрачја, ниту еден нема вистинска заштита, што резултира со злоупотреби од најразличен вид. Таков пример е и Радика, која заедно со сите притоки се наоѓа во националниот парк Маврово. Поминувани зоните на строга заштита и активно управување, но самата река не ужива ист степен на заштита. Георги Митревски од Екосвест вели дека Законот за природа има многу основи за заштита на реките од деградирачки активности, како што се изградбата на енергетски објекти, експлоатацијата на песок, загадувањето со фекалии и слично. Продолжуваме со една тема која секојдневно ги засегнува младите, а тоа е колку се слуша нивниот глас во креирањето на изборните политики. Младите сакаат изборен модел кој ќе ги рефлектира нивните потреби и интереси и ќе ги мотивира да излезат на гласање, како и да гласаат за кандидат чиј успех ќе се мери според сработеното. Ова се ставовите на учесниците на дебатата каков изборен модел ни треба за посилна демократија, што се одража во собранието. Според податоците од релевантни истражувања, над 2/3 од младите не сакаат и не се вклучени во никаква политичка активност. Учесниците во дебатата заклучија дека младите луѓе се сегашни и идни креатори на политики и мора да бидат вклучени во овие процеси. Заради тоа, ним треба да им се даде простор слободно да го искажат својот личен став и уверување и да дискутираат на важни обштествени теми, а целта е да се креираат решенија низ перспективата на младите. Продолжуваме со главната тема на овие вести. Жените жртви на семејно и родово базирано насилство во Полошкиот регион немаат место за засолнување во случај на насилство. Регионот е единствениот од 8-те плански региони во земјава кој нема засолниште за лица жртви на насилство. Институциите, и централните, но и локалните, досега немаат направено доволно во оваа насока. Shortcut го посети советувалиштето Кортекс во Тетово, а за повеќе детали погледнете го следниот прилог. Полошкиот регион останува единствениот плански регион во државата во кој нема засолниште за жени жртви на семејно и родово базирано насилство. Недостигаат и други специализирани служби. Во регионот има само два меѓуопштински центри за социјална работа во Тетово и Гостивар. Иако нема засолниште, постојат само две советувалишта за жени жртви на родово и семејно насилство, но тие не се доволни. Едно од советувалиштата се управува и финансира од Министерството за труд и социјална политика, додека другото, наречено Кортекс, е отворено во декември минатата година и се финансира со поддршка од амбасадата на Норвешка и други донатори. Тимот на Shortcut го посети ова советувалиште. Психотерапевтката Небахате Зибери и Мери од ова советувалиште, каде жртвите добиваат специализирани услуги бесплатно, вели дека потребата за прифатилиште е голема, но дека институциите го немаат поставено тоа како приоритет. Полошкиот регион опфаќа 9 општини и има околу 300.000 жители. Како што велат од прифатилиштето, според минимални европски стандарди, на секои 50.000 жители треба да има најмалку едно советувалиште за жени жртви на семејно насилство. На секои 100.000 жители треба да има шелтер центар, додека за 150.000 жители центар за кризни интервенции. Таа објаснува дека според неодамнешната анализа, состојбата со насилството врз жените во регионов е алармантна. Во Меѓуопштинскиот центар за социјална работа Тетово во 2020 и 2021 година се регистрирани 105 случаи на семејно насилство, во кои како жртви се идентификувани 80 жени.
Во меѓуопштинскиот центар за социјална работа Гостивар во 2020 и 2021 година се евидентирани вкупно 58 случаи на семејно насилство, во кои повеќе од 90% од жртвите се жени. Во 2020 година во СВР Тетово се регистрирани 96 кривични дела од областа на семејното насилство, од кои 74 се во општина Тетово и 22 во општина Гостивар. Во одсуство на засолниште во овој регион, жените жртви мора да бидат префрлени во други градови. Невоја ошт е пак кон се сушме, прашуја се и ветми ошт райони и пологут, тек ки район Мунгон, шум шербимете специализуар, е веч мас Стрехиморја е цила ошт ни невој, е па хезитушме е кохос кур. Предери са, до ме фан, на чендра, ветам на кашелиморан тон, не кеми ни нумар вртет те ларт граве де фамијеве ќе марин шербимете специализуара кату, де фаткет си невоја пар ти стреху на раз се урези кохе тјета е тюрен га вунуси, ашт е детирушме ќе не ти трансферуема тон на ньо ќутет те Македонис Линдоре на Шкуп, апо до ње вент тетер ку ка вент те лирс. Зибери и Мери појаснува дека постои ризик од декември жртвите на семејно насилство да не добиваат услуги од ова советувалиште. Уредим се ош ветам проект, не шуми редим се кој зјатја ош ме ја фатат актуар. Еде фаткет сишт, не се, не, нук джем, мас јанарите вити диме нисте тре донатор та цилет да шфачин интерес пар та важду чендру шмарин е касај чендре, като град та цилат и марин шарбимет е специализуара нук да мун та важдуен та марин шарбиме. За ова, психотерапевтката апелира до раководителите на обштините да ја третираат соодветно оваа социјална група и да донесат соодветни одлуки за нивна поддршка. Ошто моменти ма и духур и мунчам, че а то, да ме фан, да ведисован, да сенсибилизован, сепсе кјо дукури нукашт ветам на немаѓинатен тон, кто гра екзистојн, кто гра вин кту де марин шарбиме, де кто гра кан те дрет си те гјит гра те јетон јетен е тюре те лумтур де падун. Од Министерството за труд и социјална политика најавуваат дека до крајот на 2023 година во Полошкиот регион ќе се формира засолниште. За сега, тоа останува само најава. Следуваат две вести од геймингот. Првата е за Black Myth: Wukong, Souls игра која претендира да биде наследник на Elden Ring, единствена од поновите Souls игри кои ги има многу, со доволен квалитет и интересен геймплей и епски борби. Ова игра е поинаква, прво поради графичката подкованост на Unreal Engine 5, второ поради содржајната приказна и трето поради динамичниот и изненадувачки комбат. Тоа што ја издвојува играта Black Myth: Wukong од другите Souls игри е што има подолги анимации со приказна и синематици, што во Elden Ring беше прилично оскудно, а и отсуствува и во другите игри. Другиот фактор е што ги употребува сите митолошки аспекти на ликот на Wukong. Од нив, еден од најинтересните е дека може да менува форми и според легендата има точно 72 трансформации, а една од нив е способноста да се претвора во различни суштества и луѓе. Втората вест која ќе ги интересира младите геймери е за The First Descendant, која е најновата бесплатна игра слична на Warframe со впечатлива графика. Се работи за игра што би требало да биде динамична и брза, како што е случајот со имитираната Warframe. Ликовите во The First Descendant се панда на ликовите од Warframe. Што се однесува до приказната, играте со наследници на специјални моќи кои ги штитат луѓето од усвојувачи. Играта има сајберпанк елементи и покрај моките искомбинирана е и технологијата, специјални одела и импланти за појачување на борбените способности. За крај ве информираме за филмот Најсрекниот човек на светот во режија на Теона Митевска, кој е годинешниот македонски кандидат за Оскар. Во конкуренција беа и филмовите Снежана на крајот умира во режија на Кристијан Ристески, Кајмак во режија на Милчо Манчевски и Мими во режија на Дарјан Пејовски. Церемонијата за доделување на Оскарите ќе се одржи на 12 март до година во Долби театарот во Лос Анджелес. Ви благодариме што останавте со нас и во оваа епизода на Шорткат. Освен на Инстаграм, можете да не заследите и на ТикТок. Отворени сме за сите ваши предлози или коментари. Се гледаме следната недела во истото време. Чао, чао!